Се најдовме во оваа ситуација да збориме за идентитетот, знаете зашто? Зашто во договорот за добрососедство прифатите заедничка историја. Е, заради тоа. Заради тоа го зборивме. Јас учествував во преговарањето. Многу добро ги знам сите средби. Заедничката историја го прави ова што треба да се откажуваме набжем од некои револуционери. Некои револуционери се Македонци, ќе останат Македонци. За мене Гоце Делчев е Македонец и ќе остане Македонец, тоа е моето чувство и такво ќе остане. Се надевам дека сепак ќе изградиме консенсус за многу прашања. А тоа се, како што кажавте ви, идентитетот, македонската историја, јас ќе кажам, бидејќи и ви учевте историја, јас учев историја, сите овие луѓе, зар ќе ја менуваме? Зар ќе дадеме нешто дополнително нашите деца да учат различно од тоа што ние што сме го учеле? Јас не се согласувам. Од друга страна, тоа е моето мислење, се разбира. Ве замолувам, додека вечер пред влада ви протестираат овие мајки, најдете решение. Не ми спомнавте ништо за тоа. Најдете решение како да не го изгубат работното место, ако треба и субвенционирајте ги. Благодарам.